50% амнестија. И праведно, и потребно е. Пред два дена ми се јави Љупчо Дилевски, звани Ван Дам, осум месеци беше со мене во иста соба, и тогаш зборував и бев убеден дека минимум 50% треба амнестија. Затоа што и народот го знае, правите криминалци се надвор. Правите милионери, крадци се надвор. Во Идризово и во Шутка се пренатрупани, претпоставувам и сегде во сите затвори во Македонија е така. Затоа и праведно во однос на овие ситна борани од криминалци, и во однос на буџетот, и во однос чак на вработените во затворите. Пример е нарочито баш Ван Дам. Има 35 години, 18 години израснат во дом за деца без родители, 13 години во затвор, ни наркоманје, ни коцкарје, ни едно дете кое е жртва, апсолутно жртва на општеството. Затоа уште еднаш да поновам, минимум 50% амнестија.